Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите рондо шторта. За подготовка на овој десерт потребни ви се следниве производи: девет јајца. За пандишпани 330 грама шеќер во прав, 330 грама мелени бадеми, еден лимон. За фил 50 грама чоколада за готвење, 200 грама путер, 125 грама шеќер, 100 грама мелени бадеми. За декорација 250 грама путер, 250 грама чоколада за готвење, две јајца, две лажици шеќер. Потребното време за подготовка на овој десерт е 2 часа. Почнуваме со подготовка на пандишпаните. Јајцата ги кршиме, ги делиме белките од жолчките. Лимонот го цедиме во цедалка. Ги матиме белките со миксер. Во изматените белки ги додаваме шеќерот во прав и лимоновиот сок. Откако изматените белки ќе ја добијат потребната цврстина, го исклучуваме миксерот. Ги додаваме мелените бадеми. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Ја распоредуваме смесата во три тркалезни калапи за печење обложени со хартија. Калапите ги ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во садна пареа со миксер ги матиме жолчките. Ги додаваме шеќерот и чоколадата за готвење искршена на парчиња. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го исклучуваме миксерот. Го тргаме садот од огнен. Оставаме кремот да се излади. Калапите со испечените пандишпани ги вадиме од рерна. Почнуваме со подготовка на смесата за декорација. Во тенџере на оган го ставаме путерот. Чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја додаваме во тенџерето. Мешаме со лажица. Откако состојките ќе се растопат, го тргаме тенџерето од оган. Во сад за матење ги кршиме јајцата. Го додаваме шеќерот. Матиме со миксер. Откако шеќерот ќе се растопи, во садот ја додаваме изладената содржина од тенџерето. Откако смесата ќе се соедини, го исклучуваме миксерот. Продолжуваме со подготовка на филот. Во длабок сад со миксер го матиме путерот. Го додаваме изладениот крем. Матиме со миксерот. Ги додаваме мелените бадеми. Потоа мешаме со лажица додека филот се соедини. На чинија за торта го ставаме првиот пандишпан. Го премачкуваме со фил. Врз филот го ставаме вториот пандишпан. Го филуваме. Врз филот го ставаме и третиот пандишпан. Филуваме. Потоа целата торта ја премачкуваме со смесата за декорација. Преостанатата смеса ја полниме во готварски шприц. Со шприцот со смесата ги декорираме горната површина и страничниот дел на тортата. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне, со арома на овошје и сладникав вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!